Во однос на знамето, стварно и мене не ми е јасно тоа. Да го доцртаме. По трет пат да го смениме. Не знам, стварно, јас тоа ти викам, знамето нема текст. Значи, нема текст кој што може да биде навредувач, па и не е символ нешто што може да навредува некоја друга нација. И стварно не ми е јасно зошто знамето не се. Имаше еден Иако има сепак, сега малце се подигнува свеста, но треба да се работи повеќе на тоа. Еве, јас првично кога ги имав овие ставови, пошто ја ставовите ги градам веќе 8 години, не сум од вчера во јавност, и имав критики и забелешки као ти како Албанец зошто, мислам од Албанците зборам, ти како Албанец зошто имаш такви ставови околу знамето, но сега гледам дека стана нормално тоа да имам такви ставови и луѓето веќе ме ценат повеќе. Затоа што сум искрен, ја не одам јас да им кажам ова е нашето знаме со знаме на Албанија, да одам на граѓански собир, на партиски собир да одам јас да им кажам ова е нашето знаме со знаме на Албанија, со патриотски албански песни, така да им се представам и на крај јас да ги крадам. Сега одат во собир, па, пазете се. Одат во партиски собир во Македонија со знамиње на Албанија и им кажува дека ова е нашето знаме, за ова треба да се бориме, со патриотски албански песни и така натаму.